Dedușca și babușca. Gustvurile tatușca. A tatușca și mamușca. Gină pravile batușca și tatușca. A mine mama mi-e vica srțușca. Децата се нашето најголемо богатство. Продолжете ја приказната. Создајте иднина. Децата се наша радост, наше богатство. Тие се темел на семејството. Создавајки нов живот, сме поблиску до Бога. Нашата традиција на многудетно семејство е и наша иднина. За среќно семејство, за сигурна иднина, зголеми го семејството. Имај трето дете.